Заедно сме посилни. Со такво размислување Рено и Форд формираа стратешко партнерство. Целта е да се прошири европската понуда на Форд со нови електрични возила, со што би се зголемила конкурентноста на пазарот кој премногу брзо се менува. Истовремено ќе се подобри и профитабилноста на Рено, кој ќе го снабди својот ривал, сега партнер, со технологиите што веќе ги има. Ќе си ја подобри и искористеноста на фабричките капацитети, бидејќи новите модели би се произведувале во Франција. За почеток е планиран развој на две нови електрични возила базирани на Ампер платформата, која е употребена кај Рено 5. Дизајнот ќе биде на Форд, а првиот модел од заедничката соработка треба да се појави на почетокот на 2028 година. Покрај тоа, двете компании потпишаа и писмо за намери за соработка на лесни комерцијални возила. Според известувањата, партнерите ќе ги истражат можностите за заеднички развој и производство на возила по двата бренда. Од Форд наведуваат дека оваа соработка нема да ја замени, туку ќе се надгради на веќе постоечката со Фолксваген.